Хуманитарната активност на организацијата Ахмадија Муслимански џемаат во Македонија по повод месецот на Рамазан и празникот Рамазан Бајрам заврши со донации во Пехчево. Хуманитарни пакети добија граѓани и муслимани и христијани, затоа што за рамазанските пости Бог помага на сите, вели мисионерот Васим Ахмад. Poruka je da ovo Bajram donesi sreća i bereket. Пораката е Рамазан Бајрам да ни донесе среќа и берекет на сите. Денес го завршуваме хуманитарниот проект кој го започнавме пред неколку денови во Куманово, а сега завршуваме во Пехчево и околните села. Денес ќе се делат хуманитарни пакети, но исто така ќе се делат и лекови на пациенти, ќе се посетуваат на лице место за да им се извршат прегледи. За празникот Рамазан Бајрам потребно е достоинство, а хуманитарната помош е добродојдена. Господ што помага за сиромашните од Аллах. Господ за сите сиромашни. Да биде секоја година вака, да се собираме за добро, за да не чиниме никому лошо. За празникот Бајрам сите убаво да си поминат. Им благодариме на Ахмадија Џемаат Муслим за оваа помош. Им посакувам сѐ добро. Аллах нека е благодарен од нив. Среќен празник на сите, да сте живи и здрави 100 години. Благодарност до организацијата и среќни празници за многу години, сѐ најубаво. Благодариме со тие пакучиња од вас ти многу, до година па да давате. Добра е ова хуманитарна организација за тие посиромашните. Многу благодарност до нашиот имам Васим, што е толку хуманитарен и помага на посиромашните. Лековите за пациентите подготвени, лекарите на терен ги прегледуваа болните, а им се делеа и лековите. Ги добивме лековите, ја добивме донацијата што ни е потребна. Благодарни, преблагодарни. Им благодарам на исламската џамет за поканата и за пружената прилика да им помогнеме на нашите пациенти во давање на, поделување на некои лекови кои им се понеопходни и секојдневно што не одат на позитивна листа, да им помогнеме. Тоа се лекови од аналгетски повеќе карактер. Им го честитам празникот на моите пријатели и им пожелувам долг, здрав и успешен живот. Рамазанската хуманитарна акција на Ахмадија Муслимански џемаат во Македонија е помогната од хуманитарната организација Humanity First од Германија, а донацијата изнесува околу 12.000 евра.